Здраво се вклучувам, повторно зборувам за една тема која се случува политичка последниве денови. Тоа е Париски мировен форум или ППФ, кој се одржува во Франција, во Париз, веќе седма година поред, каде доаѓаат државници од цел свет и се дискутира за мирот во светски глобални рамки. Гледам дека денес светот се соочува со сериозни предизвици, дека сме на прагот на Трета светска војна, дека се можни секакви случувања, настани и дека треба да бидеме внимателни. Не смее ништо, ама буквално ништо да им се дозволи на противниците на демократијата. Напротив, тоталитарниот колективен апсолутен запад треба да води уште поцврста надворешна политика, поаѓајќи од девизата „Цел свет во НАТО, цела Европа во ЕУ“. Глобализацијата треба да биде уште поизразена, не само преку вештачката интелигенција, туку преку секој еден облик. Основна поделна точка треба да бидат 90-тите години на минатиот век. ООН треба да продолжи да прима нови членки. НАТО и ЕУ треба да се шират, посебно на исток. За капитулацијата на таканаречените автократи, еднаш за секогаш да се стави крај. Државите кои произлегуваат од овие држави треба да станат независни, а никако тие кои сакаат ширење на сметка на демократијата, тие не само што не треба да им се продолжи, да им се дозволи, туку треба уште, тие треба да бидат и сурово и казнети. Да продолжи Западот со својата доминација е пораката која треба да се испрати од овој самит. Овој самит се одржува еднаш годишно во Франција, во Париз, обично во овој период од годината. Да видиме на кој начин ќе се проследи, каде, нели, државниците ќе имаат билатерални, трилатерални, мултилатерални средби. До нареден пат, поздрав!